Сина именуја и толкова. Со богојавленски поздрав Бог се јави, на вистина се јави. Испуштање на осветениот крст во водите, празникот Водици беше одбележан во Челопек. По повод празникот Света Божествена литургија беше служена во црквата Света Богородица, а потоа во црквата Свети Никола беше извршен чинот на водосвет и положување на осветениот крст на отец Ненад Ѓорѓевски. По богојавленскиот крст годинава тргнаа тројца храбри момчиња. Момчето кој успеа да го фати осветениот крст од спонзорите беше даруван со телевизор. Јас сум Даниел Јовановски, по втор пат скокам по крстот, прв пат го фаќам и многу сум задоволен. Што мислиш дека ќе донесе Новата година мислам дека ќе донесе многу среќа, беричит и љубов кај сите. Со среќа нека ти е мал подарок од земјоделската задруга единство Челопек. Со спуштањето на осветениот крст во водите на реката Вардар и во Теново традиционално беше одбележан празникот посветен на крштевањето на Господ Исус Христос. Предпладнето беше отец Ивица Спасеновски. Тој изврши водосвет и одврзување на светиот крст во црквата Свети Никола. Според традицијата, богојавленските чествувања се надополни со народна веселба во црковниот двор. Инаку богојавление во Теново се празнува од памтивек, а верниците не ги заборавиле верата и обичаите продолжувајќи ја вековната традиција. Од црквата поворкат од верници предводени од црковниот одбор, а придружувани од музика го понесе крстот до реката Вардар. Дел од обичаите е дарување на јаболка кои се собрани во текот на претходниот ден на празникот Водокрст. Осветениот крст беше положен во студените води на реката Вардар. По него тргнаа четворица верници, но честа да го фати честниот крст му припадна на еден. Здраво, јас сум Синиша Ѓорѓевски од село Теново. Повише пати сум скокал по крстот. Пак сега ми се насмевна среќата, уште еднаш го фатив крстот по четврти, петти пат. Посакувам здравје, среќа, љубов за свите, така исто и за мене. Еве и жена. Све најубаво да биде. Празникот Богојавление е посебен ден и за жителите на село Брвеница. Во црковниот базен во храмот Свети Атанаси, по честниот крст се фрлија тројца момчиња, но среќата го послужи само едниот. Дете! Јас сум Петар Јанич, имам 17 години, за прв пат скокам по крстот, пред се сакам празникот да го честитам, Богојавление. Им посакувам на сите љубов, среќа, здравје и све понатаму. Еве по еден молитвеник од одборот, да се прочитате понека молитва. За трите момчиња следуваше подарок.